За мене убавината е нешто што е надвор од другите очекувања на луѓето. Харизма, здравје, среќа, една слога. Добрина, хармонија, мир. Убавина за мене, значи, кога ќе излезам, кога ќе погледнам некоја жена средена, прекрасно изгледа. Убавината е насмевка на една жена, на еден човек. Израз на внатрешна пред се убавина. Убавината е дар. Нешто што доаѓа од внатре. Убавината е внатрешност. Сама сопствен бизнис, со тоа се чувствувам самостојна, независна. Независноста е многу важен дел од животот на секој човек, особено од животот на секоја жена. Самостојно да си ги креираш насоките и дејствувањата без влијание од друг. Мора секој да го има. Тоа е како да решиш да имаш своја плетка, значи да сплетеш џемпер во кој што само ти ќе уживаш и само ти ќе го носиш. Сегмент кога едноставно сама си ја кроиш, како да кажам, среќата, текот на денот, работите, кога не чекаш од друг да те насочи што и како. Да успееш да живееш живот кој што сам си го пишуваш и подоцна го живееш по свое сценарио. А не само заработувачката што си ја остварувам, но со тоа некако имаш некоја сигурност во себе. Да, секоја жена треба да настојува да биде независна, бидејќи на тој начин ќе се отворат многу хоризонти, ќе добие нови избори, ќе открие многу нови работи. Тоа имам семејство, имам две прекрасни деца кои што ми го исполнуваат секој момент од животот. Сметам дека ме прави успешна, што успевам да направам синхронизација помеѓу двете работи. Се чувствувам успешна и задоволна со тоа што имам две прекрасни ќерки кои многу ги сакам. Професионалниот живот да не трпи заради приватниот живот, но исто така и приватниот живот да не трпи заради професионалниот. Сепак имам 21 година, веќе работам и заработувам и не зависам од никој. Тоа за мене е успех. Сметам дека сум задоволна. Едино што не сум задоволна, што некако денот прекратко ми трае.